Благодарам, почитувани колеги, почитувана колешке Авировиќ, јас навистина бев импресионирана од вашето излагање, но во меѓувреме исто така ми остави голем впечаток вчерашното одбележување на 16 годишнината од потпишувањето на рамковниот договор, кој во својата основа го има справувањето со доминацијата и дискриминацијата во Република Македонија, што значи со справување со наметнувањето на волјата на мнозинството врз волјата на помалкуте. Тоа што може да ни се случи и овдека во парламентот, тоа што треба да не опоменува и она што мене ми остави впечаток и што граѓаните реагираа до мене како пратеник, се прашуваа што е тоа што беше позадина на прославата, каде што македонскиот јазик беше втор на таа прослава. Колешке, реплика имате на Авировиќ по однос на разрешувањето на Зврневски. Да, да. Да се почитуваат законите, да се почитува процесот на донесувањето на одлуките беше исто така централен момент во вашето излагање, да се почитува уставот, а не да се прави, да се наметнува својата волја и да се прават отстапувања и да се излегува надвор од законската и уставната рамка, или пак она што вие го кажавте, да бидеме слепи и неми послушници, да си молчиме и да стискаме копчиња, како што тоа од нас го очекуваат колегите од мнозинството, кои што ни упатуваат замерки зошто говориме. Ние, почитувана колешке, сме тука за да говориме, за да дебатираме и да донесуваме, да го пренесуваме гласот на народот за важни прашања, а тоа што колегите имаат аргументи, а си премолчуваат за важни теми, треба да се запрашаат зошто и на кого му служат нивните одлуки да послушаат, зошто не излегуваат на дебата и диалог, да расправаме овдека за важните прашања, впрочем, затоа и сме тука. Вие рековте дека процесот на донесување на одлука е сложен, се согласувам, и дека бара аргументи. Секако дека ќе си го разрешат господинот Зврлевски по завршувањето на локалните избори, тука не може никој да ги попречи, но ние треба да се избориме за почитување на процедурите законски, затоа што ни се случуваат непримерни ситуации и затоа што ќе ни се случат, ќе станат некои преседани, може да станат правила. Благодарам. Како што слушавме деновиве една Контрареплика.